А се поголем е бројот на македонци кои го користат велосипедот како превозно средство, но за жал голема и бројката на велосипедисти кои завршуваат како жртви во сообраќајните незгоди. За сообраќајната култура, но и за тоа што надлежните институции превземаат во однос на зголемувањето на безбедноста на велосипедистите при нивното учество во сообраќајот, но оваа тема разговараме со нашиот денешен гостин во овој дневник на Канал 5, господинот Ристо Манчев од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Господине Манчев, најнапред добар ден и добредојдовте во вестите на Канал 5. И еве што превзема Републичкиот совет во однос на зголемувањето на безбедноста на велосипедистите при нивното учество во сообраќај. Добар ден. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата втора година поред реализира кампања насловена како мај месец на велосипедистите. Целта на оваа кампања е промоција на велосипедизмот, подигање на јавната свест кај велосипедистите за почитување на сообраќајните правила и прописи и подигање на јавната свест кај сите останати учесници во сообраќајот за почитување на велосипедистите како рамноправни учесници во сообраќајот. Мотивот за реализација на оваа кампања произлегува од фактот што најпрвин велосипедизмот представува економски, еколошки и енергетски најодржлива форма на сообраќај. Потоа, зголемената употреба на велосипедот како превозно средство во сообраќајот значи намалување на сообраќајниот метеж, а со тоа и подобрување на севкупната безбедност во сообраќајот. И на крај, истражувањето кое што го спроведе Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата покажува дека во урбана средина на кратки расстојанија до 5 км велосипедот представува доминантно превозно средство од аспект на побрзо стигнување, од аспект на полесно паркирање, од аспект на поголема безбедност. Господине Манчев, имате ли, например, некои бројки и податоци колку велосипедистите завршуваат како жртви во сообраќајни незгоди и на што се должи таа бројка? Во просек во Република Македонија околу 10 велосипедисти го губат животот во сообраќајни несреќи. И тоа се најчесто велосипедисти на возраст под 18 години и велосипедисти постари од 60 години. Иако оваа бројка не изгледа фрапантно на прв поглед, сепак во однос на вкупниот број на велосипедисти и однос на вкупниот број на загинати во сообраќајни несреќи, секако и не е и така заребарлива. Ваквата состојба е пред се резултат на непочитување на сообраќајните правила и прописи, и тоа како од страна на возачите, така и од страна на велосипедистите. Имено и покрај тоа што велосипедистите представуваат една ранлива категорија на учесници во сообраќај, така што нормално во случај на сообраќајна несреќа тие најчесто страдаат. Меѓутоа, и покрај тоа велосипедистите многу често не ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, не користат опрема за пасивна безбедност, не се доволно осветлени, поминуваат на пешачки премин со возење на велосипедот, а не со туркање, поминуваат на црвен пешачки семафори и така натаму. Така, и за крај, што е со велосипедските патеки? Дали ги има доволно или постои недостаток од велосипедски патеки? Што се работи на ова поле? Па, за жал, не можеме да се пофалиме дека имаме многу добро, многу развиена велосипедска инфраструктура и меѓутоа сепак постои еден тренд на нејзино подобрување. Она што е главниот недостаток е недоволната интегрираност на велосипедските патеки, нивната не постои континуитет на велосипедските патеки и од тој аспект се надевам дека во наредниот период навистина сите надлежни институции ќе вложат повеќе напори за целосно за подобрување на велосипедската структура. Инфраструктура. Во тој поглед исто така сакам да истакнам дека согласно законот за градба, почнувајќи од август месец оваа година, сите јавни институции се должни да изградат велосипедски паркинг. Нека ова биде еден почеток на подобрување на велосипедската инфраструктура во Република Македонија. Господине Манчев, јас ви благодарам многу за одвоеното време за тоа што бевте дел од овој дневник на Канал 5. Тоа беше господинот Ристо Манчев од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата и се разбира нели да се надеваме дека овие кампањи ќе допрат до граѓаните и ќе подигнат свесноста за безбедно учество на велосипедистите во сообраќајот.